учениците се на зимски распуст. Идеално време секако да се одморат од редовните училишни обврски, но никако не смеат да заборават да дружат со книгата. Тука се нашите пријатели од Просветно дело, кои што секогаш имаат добри препораки и совети, што е она најдобро да се прочита во текот на зимскиот период. И денес повторно заедно со нас во ова петочно последно издание на Македонија денес за оваа работна недела и повторно интересна тема и разговор заедно со нашите пријатели. Ова утро од Просветно дело ни пристигна нашата Тања Аданасовска-Димовска. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, добро ганедов. Поздрав да сите ваши гледачи. Зимскиот распуст е тука, учениците веќе се изрелаксираа од новогодишните божичните празници, подароците стигнаа, секако верувам дека многу од подароците беа книгите кои што беа избор оваа година за родителите и оние кои што подаруваа, а секако Тања, тука е зимскиот распуст, веројатно веќе чувствувате и вие можеби малку некое затишје, но тука се книгите како избор за поминување квалитетно на овие неколку дена кои што преостануваат од овој зимски распуст. Со оглед на тоа што сме речиси на половина на зимскиот распуст, сигурна сум дека децата веќе убаво се одморија, дека има можност да ги прават своите омилени активности кои што во текот на првото полугодие не бава можност да ги прават. Се надам дека им додеа од гледањето телевизија со часови, играњето игри, дремењето пред компјутер или пред таблет, па мислам дека е вистинско време да си одберат убава книга за читање. Оние кои што тоа редовно го прават, сигурна сум дека го истија распустот да прочитаат нешто ново и интересно, надвор од лектирите предвидени со наставната програма. А оние кои што немаат идеја што е интересно да прочитаат, еве тука сме денеска, да им препорачаме неколку интересни книги. Да, особено на учениците кои што се над 11 години, тоа веќе доаѓа некое пето одделение. Да, шесто одделение, да. Тинеџерите, тие баш кои што сега се најспецифични кога станува збор за изборот на книги и на литература. За нив секогаш треба се внимава што се понудува и што се дели. Дали ќе поделиме некоја книга на нашите гледачи. Да, на двајца ќе поделиме по еден наслов. Да. Наши двајца гледачи секако ќе може да се јават на телефонските линии да добијат по еден од овие наслови, секако да го подарат на своите ученици, своите најмили, секако да ја стекнат таа убава навика на читање книги. Имаме на вистина убави наслови овдека кои што се привлични, авантури, фантазии, секако малку научна фантастика, сето тоа што е доволен и добар избор за овој период од животот на младите, некаде, нели како што кажавме, од 11-та година. Што е она што вие го препорачувате и што е она што во Просветно дело може да се најде како дополнителна литература? Ова се дел од насловите кои што се најпродавани кога станува збор за оваа читателска публика. Ги концепирав тематски, се обединуваат околу една тема, а тоа е спојот помеѓу реалното и фантастичното. Значи, во центарот на вниманието се секогаш едно или повеќе деца, на кои што им е доделена некоја специјална мисија. Тие се оние избраните, оние кои што треба нели да одговорат на некои предизвици, да се впуштат во спасувачки мисии и тоа во паралелни светови на овој нашиот, кои што имаат посебни моќи, кои што ги откриваат. И сите заедно нели се дел од онаа вечна борба помеѓу доброто и лошото. Е сега сето тоа е испреплетено со многу авантури, со многу необични ликови, но исто така и со мајсторски изграден посебен свет кој што авторите го креираат е на ниво на нивна посебна митологија. Значи сите тие суштества, сите тие нивни специјални моќи што ги имаат децата, сите оние нели преминување од едниот во другиот свет преку портали и така натаму, сето тоа толку ќе ги вовлече децата во овој чудесен свет на фантазијата и фантастиката, што нема да ги спуштат овие книги од раца. Да, и се развива таа фантазија кај децата, влегуваат во еден нов поинаков свет, ги тераат самите овие книги да размислуваат што е реално, што е нереално, што е добро, што е лошо. И секако ликовите се така добро напишани да всушност по завршувањето на читањето на книгата, па и не можат младите да продолжат понатаму без да размислуваат за тоа зашто се случило тоа така и така, дали тоа беше вистина. Па ете, колку споделуваат можеби учениците вакви искуства по прочитувањето на книгите? Овој жанр е посебно интересен и атрактивен за тинеџерската публика. Не за тоа што кај нив допрва се развива фантазијата, тоа се случува на многу порана возраст, кога децата слушаат приказни од своите родители, баби и дедовци, кога почнуваат самите да читаат. Овде има некоја посебна тежина овој жанр, кој што дел од овие книги влегуваат во жанрот паранормално, дел се фантази, некои се и комбинација од неколку жанрови.
Оно што јас го слушнав како логичен одговор во разговорот со Апрелин Пајк, авторката на Крилја и магија за кој што ќе зборуваме денеска, и воедно една од најдобрите авторки за тинеџери, е дека колку и ова светот изгледа како некоја волшебна приказна во светот на фантазијата, има многу посуштинско значење. Идејата е дека кога на деца им се доделуваат вакви големи и значени мисии или кога се дел од некои авантури во кои што се зависи од нив, практично успевајќи тие да се справат со сите предизвици кои што стојат пред нив како дел нели од овие романи, на читателите им помагаат да се идентификуваат со нив и да сватат кога, например, една Лорел, која што е самовила во романот Крилја, ќе успее да предводи цела војска самовили и да го победи злото, колку тие повеќе можат да излезат на крај со своите секојдневни проблеми од типот на пубертетот, училиштето, комуникацијата со врсниците или било што им задава главоболки. Едноставно, тоа се нивните херои, тоа се нивните модели на однесување, едноставно кои што ги охрабруваат, ги потикнуваат да размислуваат оптимистички и полесно да се изборат со предизвиците на созревањето. Да, станува збор за авторка која што е автор на детски романи, на тинеџерски романи, и едно од најчитаните и секако избор на просветно дело да биде дел од вашата продажна мрежа, да ја понудите на нашите тинеџери. Зошто баш маги и Крилја секако ги нудите ова утро за нашите гледачи? Конкретно ова се дебитант романи на авторката Прелин Пајки се најдобро продавани. Годината кога таа ги издаде, беа најдобри романи за тинеџери за таа година. Затоа што станува збор за една тема која што во екот на популярноста на Хари Потер не беше воопшто допрена. И додека децата во делот светот лудуваа по Хари Потер и неговата дружина и нивните волшебни моки, Прелин Пајк се усмели да ни го портретира светот на самовилите. Главниот лик Лорел е една девојка која што едно утро открива дека на грбот има израстоци. Постепено тие израстоци излегуваат крилја и таа сваќа дека е самовило од еден паралелен свет. И тоа не е обично самовило, туку е таа она вистинската избраната која што треба да биде дел од вечната борба помеѓу самовилите и троловите. И не е само тоа, туку се наоѓа среде романтична дилема дали да го избере момчето од реалниот свет или оно од светот на самовилите. На вистина интересна приказна во која што Прелин Пајк толку фасцинантно го отсликува светот на самовилите, што на вистина читателите ќе уживаат докрај од првата до последната страница. Верувам дека ќе уживаат подеднакво и тинеџерите, и откако тие ќе ги прочитаат, можеби нивните родители секако ќе ги видат овие наслови и ќе ги имаат и тие во својата библиотека да ги прочитат како можност. Ние тука ги отворивме веќе телефонските линии и напоменав дека на првите двајца наши гледачи кои што ова утро ќе се јават, ќе доделиме по една книга која што ќе може секако да ја подарите или да ја имате во вашиот дом за вашите деца квалитетно да го поминат зимскиот распуст. Имаме уште десетина дена од распустот, идеално време секако да се прочита уште некоја книга доколку досега нели не прочитали или пак биле само избор нивните лектири, секогаш е добра дополнителна литература да има да се понуди. Што е останато што ова утро вие како избор го понудивте за гледачите на телевизија 24 всушност за децата кои што се на распуст? Еден од романите кои што се мој избор утрово е романот Уника или Огнот на животот. Значи, станува збор за три тинеджери кои што среќаваат еден мистериозен човек, кој што ќе им соопшти дека еден од нив е ангел и дека во срцето го носи огнот на животот. Е, сега се поставува дилемата кој од нив е избраното момче, што значи тоа да си има огнот на животот и каков тек на настаните потоа ќе следува. Тие се одведени во еден паралелен свет, светот на самовилите, каде што ја запознаваат преубавата девојка ангел воин Уника, која што постојано се бори за доброто на човештвото. И сега им предстои епската битка помеѓу доброто и злото, која што има непредвидлив крај и неочекуван нели тек на настаните. Исто така станува збор на за една изворадна авантура која што буквално ќе ги вовлече децата во светот на фантазијата, но овој пат во светот на ангелите за разлика од претходните наслови каде што ќе уживаат во светот на самовилите. Да, дали значи кога станува збор за самовили и ангели дека ова се книги кои што се повеќе наменети за девојчињата или пак и момчињата подеднакво исто ги одбираат овие наслови? Не, ликовите се комбинирано, никаде главен лик е девојчето, меѓутоа во насловите како Уника и Огнениот прстен
имаме 3 или 4 избрани деца, кои што се момчиња и девојчиња. Дејството на станите што се случуваат, она што нели ги окупира овие деца, мислите кои што ги преземаат, апсолутно немаат врска со полот. И овие читива се подеднакво интересни за момчињата и за девојчињата. Да, во секој случај се читива кои што, како што кажав, не водат во светот на фантазијата, реалното и нереалното, во време кога младите многу повеќе сакаат да го поминуваат слободното време користејќи ги социјалните мрежи, гледајќи филмови во киносалите, колку книгите стануваат нивен избор и колку се уште родителите се трудат да им ги наметнат како нешто што треба да биде задолжително и нешто што и тие понатаму треба да го користат. Оно што го покажуваат податоците од терен и нашите истражувања и во склоп на основните училишта, меѓутоа искуството од продажната мрежа на просветно дело, е дека најмногу читаат малите деца, оние кои што се туку што писменети и оние кои што веќе добро го владеат читањето и настрпливи се да прочитаат што повеќе книги. Кај нив навиката за читање на списанија за деца, на сликовници, подоцна на некој помали роман или новели и со текот на растењето или посложени, покомпликувани книги, доколку е создадена на најрана возраст и обстојува и понатаму со текот на растењето. Меѓутоа, за жал, постои една група на тинеџери кои што многу малку или речиси воопшто не читаат. Исклучоци секако постојат и затоа ние настојуваме, збогатувајќи оваа библиотека која што има на 30 наслови и тоа од сите жанрови, да го потикнеме читањето и кај овие деца. Никогаш не е доцна да се почне со читање, без разлика дали сте дете или возрасен. Доволно е само да си дадете шанса да одвоите квалитетно време. Кога се однесува за момчињата, дејството на овие книги, авантурите, ликовите, тие епски битки што тие ги прават, спасувачките мисии, сето што ги придружува овие ликови, е слично на видеоигрите кои што се најпопуларни кај нив. Наместо постојано да седат пред компјутер и да играат видеоигри, можат да станат дел од една ваква авантура читајки, со тоа што ќе го збогатат својот речник, ќе можат подобро да се изразуваат и усмено и писмено, нешто што е навистина проблем кај младите кај нас. Исто така ќе ги прошири нивните хоризонти, ќе имаат нови интересни теми за разговарање со своите врсници. Истото се однесува и на девојчињата. Знам дека на нивна возраст социјалните мрежи им се главна преокупација, мобилните телефони, но сметам дека бенефитот од читањето на вакви интересни книги кои што се бестселери во европски и светски рамки има многу повеќе корис кога станува збор за нивното слободно време. А ние секогаш заедно во ваше друштво се трудиме да го поттикнеме читањето подеднакво кај сите генерации и да понудиме интересни наслови. Токму поради тоа напоменувам дека телефонските линии се отворени. Доколку не следите и сте заинтересирани да една од овие книги се најде во вашата домашна библиотека, 02-6091924-02-6091925, телефонски линии на кои што секако ги очекувам вашите јавувања. Во однос на читачката публика кога станува збор за тинејџерите, рековме, тие се доста специфични во однос на изборот, тие период од животот кога, како што и самата кажавте, многу други работи им се поинтересни. Сепак, литературата која што се користи за читање треба да ги надогради во нивната секојдневна комуникација, да имаат многу по-збогатен речник на комуницирање со пријателите. Секако, каков е преводот на овие книги? Колку сте вие задоволни од преводот на овие светски бестселери? Многу се внимава на преводот, затоа што децата не треба да се поценат како читателска публика. Доколку преводот е лош, не соодветен, доколку е буквален или пак е преслободен и се губи контактот со оригиналниот текст, тоа многу влијае на текот на приказната. Едноставно, приказната не тече добро, децата не можат да перцепираат онака како што треба изворно. И затоа многу се внимава на преводот, на конструкцијата на речениците, затоа што речениците треба да бидат по правилен редослед, да бидат јасни, прецизни, бидејќи тоа влијае потоа на нивната писмена и усна комуникација. Тимовите кои што работат на овие книги се многу бројни, од искусни кадрини уредници до преведувачи до исклучително квалитетни лектори. Станува збор за редакција која што е нели повеќе децени присутна на пазарот и издавачка куќа која што особено кај децата важи за лидер на македонската книжевна сцена, така што многу се внимава, бидејќи денеска многу лесно децата можат да дојдат и до
оригиналот на овој роман, доколку читаат на англиски, токму така, ако не тие некој кој што е исто така компетентен од сферата нели на македонскиот јазик и литературата. Да, ние тука веќе ги имаме и нашите двајца гледачи, добитници на една од овие книги. Велиме добро утро за првиот. Кој ни се јавува? Дали се слушаме со гледачот? Режија, дали се уште го имаме гледачот на линија? Да се потрудиме да го чуеме следниот гледач на другата линија. Ало, добро утро. Добро утро, повелете, во програма сте. Поздрав до гостинката и до вас во студиото. И благодариме. И благодарам многу за подарокот. Да. Една од овие книги, секако со вашите податоци кои што Резијата ги запиша, ќе ги подигнете во просветно дело веднаш до гимназијата Јосип Броз Тито, а го вклучуваме и следниот гледач. Добро утро за кого? Дали се слушаме? Имаме проблем со линијата, јас ќе ги замолам колегите од Режијата. Дали се слушаме? Повелете, во програма сте. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете, ве слушаме. А Среќна нова година. Ви благодарам и на вас и ви посакувам. Повише вакви емисии да имате. Ве молам, една голема молба. Книгата да ја подарите на некое дете без родители. Ви благодарам многу секако за убавиот гест, секако дека нашите пријатели од просветно дело ќе упатат книгата таму каде што вие посакавте. Татјана, јас вам ви благодарам што ова утро секако бевте заедно со нас да разговараме за овие убави наслови и верувам дека поттикнавме кај младите да ги читаат овие книги. Се надевам дека е тоа така. Нашето дружење, како што кажав и на минатото гостување, веќе прерасна во една заедничка мисија да го потикнаме читањето кај сите генерации читатели. Да, токму така. Ви благодарам многу. Тука сме повторно заедно да се дружиме и во следните издание на Македонија денес. Драги гледачи, вам ви благодарам што го следевте и овој втор дел од емисијата Македонија денес во периодот до 9 часот. Ние тука некаде ќе правиме музичка пауза за да ги слушаме и најновите вести во 9 часот, а веднаш потоа се враќаме повторно во нашето студио. Бидете заедно со нас. Yes.